Со црвен килим и гости од високиот политички врв, новата театарска зграда во Велес за прв пат ќе отвори вратите за посетителите. Представата «Најважната работа на светот» по текст на Братислав Димитров и режија на Љубиша Георгиевски ја имаше честа да биде прво одиграна на новата театарска сцена. Задоволство и возбуда можеше да се примети кај актерската екипа, како и режисерот. Ние сме заправо почестени многу од вечерашниот настан, кој е во известна смисла и историски настан. Би сакал да кажам само едно нешто. Комедијата е забава за тие што гледаат. За ние што ја правиме, навистина, мако трпна работа. Два месеци издржав, не направив нешто, Сега е на вас да го оцените тоа. Благодарам. Многу е тешко кога се работи комедија, затоа што без публика вие немате точно чувство на комуникација со публиката. Комедијата е жанр кој во еден од најтешките, попатно за интерпретација, затоа што се подпира токму на таа комуникација со публиката и практично реакциите на публиката го диктираат темпо, ритамот на изведбата на представата. Ова инаку нас не беше прва средба со публиката, со оваа представа. Не гледаше абсолютно никој, ниту нашите вработени од техничкиот и административниот дел. И ние сме многу задоволни. Јас мислам дека ова ќе биде представа која од изведба во изведба се повеќе ќе расне и се повеќе ќе комуницира со публиката. Задоволна сум од реакциите, си поминавме многу бао, беше многу возбудливо, адреналинот беше на високо ниво. Иако сметам дека оваа премиерска публика, премиерска во наводници се разбира, која доаѓа на првите представи на премиерите, беше малку постегната од нормалната публика, веќе од утре натаму, затоа што ќе играме представата, ќе можам да ви кажам на точни реакции, иако сме многу задоволни како помина, супер. На отварањето добивме и мало едно актерско прочистување, си го викаме ние меѓу нас, кога долго време ќе работите со различни режисери, некојаш ќе ви се врати професорот и малку ќе ве донесе во околосек, ако сте забегале малце настрана. Така, имавме една лекција, буквално, со професорот. А најважната работа е тоа што добивме театар кој што ги има сите услови за да се направи еден совршен театар и не можеме веќе да се жалиме дека техниката ни е крива. Како да ми се роди дете, така е. Ова е раѓање фактички со самото тоа што се отвори театарот да биде за публиката, за кој што е наменет и за нас актерите, исто како дете да ви се роди. Возбуден сум нормално, ама професионално мораш да ја одиграш улогата. Така да. Јас сум пресреќен. Представата се одигра во два чина и на паузата публиката во фоајето ги пренесуваше првите впечатоци од представата и сцената во исчекување на вториот дел. Да, добар беше првиот чин, интересен хумор. Задоволни сте од тоа како изгледате новиот театар во Велес? Да, задоволни сме како ги прими сите гости, фина атмосферата и драго ни е што има ваков театар. Па јас мислам дека е доста интересна. Мислам дека можеби до прва се уште се крие поентата на самата представа. Па со нетрпение очекуваме да го погледнеме и останатиот дел. Како си задоволен од тоа како изгледа новиот театар во Велес? Ти се допаѓа? Мене искрено лично многу ми се допаѓа поради тоа што мислам дека е по најнови светски стандарди за тоа како треба да изгледа еден театар, доста е модерен и мислам дека ќе има и добар одзив на понатамошните представи што ќе се одвиваат од граѓаните, бидејќи нели самата техника што е нова поставена нуди повеќе можности. Импресија од представата и новата театарска сцена во Велес размени и градоначалникот Чадиев со министерката за култура. Навистина беше доста возбудливо и интересно. Актерите доста си имаат вложено, тоа може да се види во делот на представата. И јас бев на неколку проби, така да навистина сум запознаена делот, самиот текст и самата представа. Сцената нуди многу можности. Се надевам дека не може све да се искористи на една представа, но убедена сум дека они ќе продолжат да соработуваат и со нивните сродни театри овде во Македонија, се разбери со регионалните и со светските, така да може и заеднички да прават копродукции, учество на меѓународни се разбира театри овде да присуствуваат во Велес. И сето она што можев да го видам на сцената, остава многу добар печаток, нешто до сега што сме го немале, што сме го очекували и дефинитивно го имаме благодарение на Министерството за култура, на Владата на Република Македонија, на општо задоволство моје, меѓутоа на задоволство опрецена граѓаните на општина Велес. Дефинитивно Велес
го има најдобриот театар и е има очигледно најдобрата публика. Меѓутоа го има и најдобриот состав во Република Македонија во моментов. Велес конечно го доби новиот театар. Представата Најважната работа на светот е прво од многуте кои ќе бидат одиграни во новата театарска зграда. По трите свечени премиери, во театарот Джинот велат дека се прават напори Најважната работа на светот да биде репризирана уште два пати до крајот на годината. Вратите на театарот во новата година ќе бидат отворени кон крајот на месец јануари.